Zdravo na City, dobro došli u moje to novo video. Deneska snimame treći del od predlog filmovi, odnosno on je video kada što ja sve predložavam filmovi koji da je gledate. A sega baš ko što je leto i ko što zna da ne je dostavno i da nemamo što da pravime, film je sekojaš dobar izbor, tako da еве ме повторно да ви предложувам филмови. Но ми се свиѓаше во претходните видеа што се отвараше дискусија доле во коментари, ми пишувавте дали вие вас ви гледам тој филм, дали ви се свиѓа, или откако помина видеото кој ќе го гледате филмот ќе ми пишете. И баш ми мило што така ме слушате и после ми давате мислења за истите филмови. И затоа еве сега се враќам со трети дел и уште пет филма кои јас ви препорачувам на вас. Првиот филм што ја иначе пак гледам да има различни филмови, тоест има филм за сите, за не биде дека препорачувам само авантури, само драми, само такви, гледам да има цепа нешто, зашто ја гледам буквално се. Првиот филм што денес го препорачувам е Black Panther. Ако сте фан на супер-херој филмови, тогаш сигурно предпоставам дека веќе ви ја гледам. Ако не, тогаш дефинитивно ви го препорачувам. Овој беше кога искочи, баш критиките беа дека може би тоа е најдобриот Марвел филм што има искочен од сега. Така да Black Panther е нешто што не смее да го пропуштите. Јас му давав 10 од 10 и стварно много ми се свиѓаше. Ко нов, не е окей, не е нов историски гледан, али е конечно појавен на филмови и он. Нешто ко една реченица опис на филмот звучи вака. По смртта на неговиот татко, Т'Чала, кралот на Ваканда, се враќа дома во изолираната и технолошки напредна африканска нација за да го преземе тронот како вистински крал. Куче престане да лаже. Тоа не сакам многу да ви откривам, ако не ви е гледан и ако сакате филмови со супер-херои, да не сакате, пробајте. Многу добар филм, дефинитивно нешто што препорачувам на сите, на сите, на сите. Како втор филм го зимам анимиран филм и нешто што мене толку ми беше носталгично и толку го чекав со душа, а тоа е, не знам дали на сите ви се гледани, али предоставам дека на многу од вас ви сте гледани The Incredibles, или кај нас ги преведуваат како неверојатните. Првиот филм беше искочен дури во 2004 и од тогаш немавме ништо слушнато за нив. А е филм што сите сме пораснале со него. И после толку години колку му доаѓа Quick Maths, некој 14 години, леле Стефан колку си добар у математика. После 14 години решија да изварат втор дел и обично така кога стават втор дел од филм што оддавна немало, јас сум многу така скептичен и не знам. Најчесто не ми се свиѓа толку кога после толку време ќе се вратат. Овој филм не е таков случај и стварно е, па можеме да кажеме исто добро, исто толку добар како и првиот, зашо ако гледаме според оцените на IMDb или како и да се чита она imdb.com, кај што се најлоши критики, да обично филмовите добиваат стварно лоши оцени иако се добри. Има првиот дел има оцена 8,0, а вториот има 8,1, што за imdb или IMDb или како и да е стварно солидно. Овој пат после толку време се става акцент на мајката, односно на еластичната. И неа ја праќаат на мисија, а таткото, односно господин неверојатен, седи дома и го чува најмалото дете Джек Джек, и што сега се открива дека и он има супер моќи и има многу супер моќи. Така да, ако сакате анимирани филмови, ако ви е гледан првиот дел на Incredibles и уште се мислите дали да го гледате вториот, или ако може би и двата не ви се гледани, гледате ги, зашто стварно многу добри. И дефинитивно се филм за сите што може да го гледа дете од една година и човек од 96 години. Трет филм што го препорачувам е Три билбордс аутсайд Ебинг, Мисури, или кај нас не знам како се преведуваше нешто Три билборди бла бла бла. Станува збор за драма, што исто така има и во него криминалистика и комедија. Не толку многу комедија, ама пак има смешни моменти. А јас знам дека сум манијак по Оскари, дека многу сакам да гледам Оскари, сите номинации и чуда, така да овој филм годинава беше номиниран за 7 Оскари. Зема 2, тоа е за најдобра главна женска улога, кај се викаше Фрэнсис Макдорманд, глумицата ѝ беше стварно неверојатно добра. И за споредна машка улога зема Сем Роквел, што е стварно многу добар глумец и пак не разочара. Але колку звучам критички, се чувствувам ко Миланка Рашич. Стварно, ако гледате драми, ако сакате драми, зашто е дека што кажав, гледав да опфатам во ова видео што е можно по-различни филмови, да има филм за сите. Дефинитивно да го гледате. Што се работи? Се работи вака. Една мајка лично ги предизвикува локалните власти да го решат убиството на незината керка, откако нема да успеат да ги фатат извршителите. Буквално, незината керка има починато, ја има добиено и сега властите, полицијата не преземаат буквално ништо и не може да го најдат ни убиец од ништо да го решат случајот.
и она решава да ги предизвика со тоа што прво ќе постави три билборди и конкретно ќе се обрати и да не ви кажам повеќе, гледате го само многу е добар филм. Гледам да не налагам многу филмовите, за да не ви раскажувам премногу, зашо знам да кога ќе зборам за некој филм премногу зборам, па може ќе ми се испушти некој спојлер што не треба да го знаете пред да го гледате филмот, па затоа гледам да бидам што е можно побрз и што е можно помалку разборам за филмот, ама чим е во ова видео, што е во вакво видео, тогаш стварно ви го препорачувам и за мене тој филм е 10 од 10. Нешто подолен не препорачувам на никој. Четвртиот филм за ова видео е Ready Player One. Ја не знам дали се сеќавате на ова видео, што го направив во соработка со Cineplex Back Then. Многу беше јако зашто тој филм го гледав со некој од вас. Тоаш беше да одиме заедно на кино и баш на таа проекција можете сите да дојдете. И дојдовте стварно многу од вас и го гледавме заедно филмот. Тие што бевме таму бевме воодушевени од филмот, затоа што јас немав видено ништо предходно, нешто слично такво. Беше нешто стварно ново и нешто стварно интересно да се види. Беше на скроз нов свет и беше она баш да се внесеш, знаеш кога сигурно сите имаме некои моменти кога не сме баш нешто најрасположени, сакаме само да се пуштиме некој филм и она скроз да излезеш од реалноста и да влезеш во некој друг свет. Епа, ако некој се чувствувате така, тогаш ова е стварно филмот што треба да го пуштите, зашто стварно филмот трае, еве јам запишано дека трае 138 минути, што е стварно многу повеќе од 2 сати, ама откако ќе го пуштите, нема ни да трепнете додека помине филмот, затоа што стварно е добар и ќе се внесете буквално во тој еден свет. Иначе станува збор за VR филм, што не го гледате со VR, ама таму луѓето ставаат VR и влагаат во скроз друг свет. Иначе краткиот опис за тој филм гласи кога основачот на најголемата виртуелна игра Оаза умира, тој им го нуди своето богатство на своите играчи како награда во пронаоѓање на истер екс со ние скриени работи. Вејд Водс го пронаоѓа првиот доказ и ја започнува трката. Као што реков, да не зборам многу, Ready Player One малце геймерски, може би е малце геймерски филмот, али не е баш. Има баш за секој по нешто е помеѓу филм, помеѓу анимација, помеѓу не знам, ја таков свет во него што е составен нешто тако сличен, како што кажав, немам претходно видено. Така да беше стварно освежување да се види нешто такво ново, па ви го препорачувам на сите Ready Player One. И последниот филм за ова видео е многу се мислам што да ставам за последниот, зашто имам толку многу филмови што сакам да ви препорачам, што дури за следниот дел ако правам ќе размислам и да ставам по 10 филмови барем, затоа што стварно имам многу, гледам многу филмови и не знам што попро да препорачам и знам дека многу мафтам со рацете. Пробувајќи да ставам од се за секој по нешто, најдов еден филм што ја гледам многу одамна, гледам дека филмот е искочен во 2013 и се вика The Call. Овој филм мислам дека заслужува многу повеќе внимание и мислам дека не е толку познат, иако на IMDb имаше повеќе од 100.000 оцени. Немаше таму, мислам дека нешто претерано висок оцена, нешто кон над 6. Као што реков, сакам да видам од за секој по нешто и ова е трилер. Ја многу сакам трилери, книги кои читам најмногу трилери и ова е баш така напна трилер што ве држи. Мислам дека трае кратко, нешто кога саат и пол само и завршува. Али е многу напнат и цело време буквално ќе го изгледате вака. А што станува збор? Станува иначе главната улога е глуми Хали Бери, што за мене ми е една од омилените глумици и стварно е добра кај да игра. А приказната е ова многу на мој на нашки сум го напишал. А тетка 911 What's your emergency, знаете она која се јавувате во полиција во Америка. Она работи таму и се јавува една тинеџерка што е штотуку кинапирана. И тогаш Хали Бери, односно главната глумица што се јавува, што како да ја кажам, полицајка, сваќа дека треба да се бори против убиец од минатото за да ја спаси тинеџерката што се јавува. Стварно многу напнат филм, што е многу интересен, иако е така малце дарк, најте кинапирања, убиства, тепања, пукања, ама пак е многу интересен и ако сакате такви филмови, овој филм е за вас дефинитивно. Ух! Се надевам дека кажав се што сакам да кажам, ова беа трите филмови за овој пат. А како што кажав, секогаш гледам да ви препорачам филмови што мене ми оставиле стварно голем впечаток и што за мене се 10 out of 10. Јас ќе ви се заблагодарам што гледавте ова видео. Доколку ви се гледани овие филмови, вам молам напишете го доле вашето мислење за овие филмови и колку вас ви се свиѓа, којото вие можеби ви е најдобар. А ако не ви се гледани филмовите, гледате ги, откако ќе изгледате некој филм, напишете ми доле што мислите за филмот.
Или може би вие предложете, да, тоа се случуваше во минатите делови и што многу ми се свигаше дека и вие мене ми препорачувате филмови, така да слободно ако имате некој филм што сака да јас да го гледам, а не ми е гледан, ќе го гледам, па може би во следното видео ќе ве поздравам вас со филмот што сте го препорачали, може би јас заедно ќе го препорачам тој филм и на другите да гледат. Фала ви многу што гледавте ова видео, се надам дека не ви бев многу досаден и дека ги пренесов добро моите предлози кон вас. Ве молам, оставите фидбек доле на ова видео и лакнете ако сакате и четврти дел од ова. Ние се гледаме во некое наредно видео. Чао! Светлово јако било, бе.